Евене, назад во утринската, поточно време да посветиме за утринската тема. Денеска ќе зборуваме за проблематиките, проблемите кои што ги имаат таксистите и изминатиот период бевме сведоци на информациите за нивните барања за поскапување на такси и превозот со оглед на тоа дека имаме економска криза, поскапување на горивата и генерално поскапување на се, па некако во склоп на тоа и очекувано дека можеби требаше да се зголеми или треба да се зголеми цената на такси превозот за да можат такси превозниците да обстанат во ова време, не време што викаме. И го имаме Сашо Речановски, председател на групацијата на автотакси превоз на град Скопје и член на Советот за сообраќај на град Скопје да зборуваме на оваа тема. Проблематиките на таксистите, нормално на граѓаните ќе им биде скапо, на вас вие сега што викаме нерентабилно, неиздржливо, може би голем дел од таксистите сепак ќе заради се во ова ќе мора да ги паркираат своите возила дома и да се откажат од оваа работа. Каква е ситуацијата, ќе не раскажете вие. Па најпрво добро дојдовте. Добро најдобро. Вака сега, значи основни причини за да поднесеме барање за зголемување на цената се прво животниот стандард. Последен пат е смената цената пред 11 години и 3 месеци. Да. Значи, од тогаш е оваа цена, сега се уште што ја возиме. Имаме драстично зголемување на цената на горивото последниве месеци. Имаме зголемување на цената на резервните делови и потрошниот материјал во последниве 11 години. Имаме зголемување на придонесите по основ на зголемена најниска плата. И проблемот што 11 години не е променета оваа цена, животниот стандард, мислам, животните трошоци се многу зголемени. Тие се основни причини за да поднесеме барање. Во меѓувреме што се случи, почна, мислам, нерентабилно да работат таксистите, поготово оние кои што имаат малку поголеми потрошувачи на гориво. И веќе последната информација ние од петокот дека некаде околу 650 до 700 таксисти не работат во градот. Значи имаме 2500 лиценцирани, од кои 700 не работат, не можат да издржат. Другите работат, али све на граници, не ни на граници, него мора да функционира, имаат закажени возења, не можеме граѓаните да ги оставиме, нели? Тоа е една работа. Втора работа, проблем имаат и граѓаните. Многу тешко добиваат такси превоз. Многу тешко е да добијат на телефон, а ако излезат на улица, оној што ќе го застанат, обично се диви. Значи, нелегални таксисти, имаат дивоштелувани таксиметри и тие покажуваат 2, 3, 4 пати повисока цена од она што ние ја бараме. И така да, али со изговор дека да, готово, цената е поскапена. Не е поскапена цената, али си наоѓаат изговор бидејќи на диво ги штелуваат таксиметри. Дорот, која сме кај дививе, инспекции има, се некако одма кај дививе, ама ќе се навратам и на во советот и сите овие информации поврзани со нели барањето за зголемување и идните состаноци и така натаму. Дививе таксисти, односно инспекција низ годиниве има регуларно ги исклучува од сообраќај, ги казнува. Дали граѓанинот кој што ќе добие повисока сметка од див таксист може некако да реагира? Да речеме да го посоветуваме и да апелираме до граѓаните. Еве апел до граѓаните, значи штом таксистот не ви издаде фискална сметка, не сте во обврска да платите. Значи не е во обврска патникот да плати во колку таксистот не му издаде фискална сметка. Тоа постојано го кажуваме. Добро, а како можеме да може ли да се препознаат дивите таксисти? Не може. Дека од пред некоја година нели унифициравте бои, да, жолто бело. Има што се офарбани бело жолти за да се прикријат, а има и обични бои, тука можеме да ги препознаеме, а иначе оние што се бело жолти не можеме да ги препознаеме. Кој ќе влезе патникот внатре, тогаш ќе види дека нема фискален апарат, дека на апликација на телефон, да, тој му е таксиметарот, или има некој стар таксиметар кој нема врска со фискални, дури има и фискални
апарати, значи фискални таксиметри кои се дивоштелувани. Значи имаме неколку дивиштелувани. Значи до таму се оди. Значи сепак треба инспекцијата да... Инспекцијата, генерално инспекција, да... инспекцијата на град Скопје излага на улица, али врзани се раците. Зашто? Затоа што не може да одземе возило, законот и дозволува привремено да одземе возило, не може затоа што директорот на агенција за одземен имот, како се вика, не прима такси возила. Нана за тебе неколку години не прима такси возила. Мислам, така си решил и тоа го прави. Mm-hmm. Значи, тука не може идат со некој казни од 500 евра, ако се плати нели во, во рок од 7 дена, mm-hmm. 250 евра и така. Али тоа не е ништо. Да, на дивиот таксис може би му одговара да биде фатен. Тоа не е ништо, ќе плати, после пак си иде и се нон-стоп треба некој да трча по него. Не само диви таксисти, него имаме и непријавени такси возачи, имаме пензионери, најголем проблем, пензионери такси возачи. Зашто? Исто тука се немоќни инспекторите од град Скопје, бидејќи 2018 година еден член во Законот за превоз за патниот сообраќај, еден став од член, го тргнаа на страна, а тој предвидуваше дека секое возило кој што добива извод од лиценца мора да има вработено минимум еден такси возач, што е и реално. Така. Они го тргнаа на страна, демек као дронови да возат нашите бизнис. Да, да. И сега што се случи? Поголемите компании си примаат, имаат примерно 80 возила, има 10-15 регуларни, другото се му се пензионери. Не платиат придонеси за нив. Тоа е нелојална конкуренција. Да, но пензионерите секоја чест, ама нели намалени им се способностите за управување со возило. Значи, по основ на пензија... Има граница кога како, веројатно. По основ на нити пензионерот не смее да врши дополнителна дејност. Плус тоа, да, дополнително. Значи, и по основ на пензија него... Да. Значи, работната способност веќе... А вози патници, вози деца. Мислам, тоа не треба да се дозволи. Али ете, има проблем, пример, со трудова инспекција, може само трудова инспекција, зашто сообраќајниот инспектор вика не смеам да му барам документ за вработување М1, М2, од причина што не е услов за добивање извод од лиценца. Мислам, со оној став од членот што го трнаа на страна 2018 година, така да има проблеми кои што треба да се решат и на градско ниво и на ниво на држава. Добро, имате ли разбирање од градот, бидејќи нели таму се обраќате со сите проблеми, да, со сите барања? Значи, за цената се обративме таму, отиде на совет цената. Што се случи, не помина. Значи, немаше доволно гласови советниците за да биде изгласен. Добро, со продолжение дека можеби тоа ќе им дојде како дополнителен терен на граѓаните или со без образложение, каде што бидејќи вие не барате пари од градот, вие си барате само нели генерално да се зголеми цената на, значи независно од градот. Не им беа јасни вашите барања, може требаше да помине време да им се разјасни кое образложението, затоа што луѓето кои што се во советот дале не дале глас, да речеме. Немаше образложение, сега седниците можат и директно да се пратат, има и снимки на целата седница, mm-hmm. немаше образложение. Еден советник излезе као даде некој предложение, а тие се високо профитни, може да издржат цена. Високо профитни, да. Може би две-три такси компании кои што имаат повеќе возила, али 80% се човек возило, мислам, човек фирма, не, да. Таксистите се трговци, поединци или доели, али со едно со две возила и така. Да. Не може да издржат. И што направивме ние? Веќе вчера јас ги добив сите телефони од координаторите на советничките групи во градот Скопје, па со повеќето, не со сите, немавме време за сите, со повеќето разговарав, така да објаснув во колку имаше некои нејасноти, така да на сите ми е јасно дека треба да се зголеми цената. А зголемувањето, сега во моментот е 40 денари, значи оваа е цена пред 11 години, 40 денари старт, 25 денари километар. Да. А зголемувањето ќе биде на 50 денари старт, 30 денари километар, околу 20%. Е, ако отиде цената на горивото над 120 денари, како што најавуваат
Бислимовски, мислам, најави дека таму негде септември, октомври ќе бараме оваа цена. Mm-hmm, да. Ние ставивме и трета тарифа, која би ја користеле во колку енормно дојде гориот. И затоа имаме тарифи од најниска до највисока, за да имаат заштита граѓаните. Значи, рачунате некој што му куцало 120 денари што му куцало, 3,5 километри што се возел, секој случај ќе му куца плюс 25 денари. Значи, да, не е енормно, нели, поскапување. Мислам, возењата се толку, 3,5-4. А врз основа на што ги правевте овие тарифи, јас кога излегува информациите, малку се пошегував како електрична енергија, викам и таксистиве со тарифи излегував, тоа е модерно изгледа. Не, шега на страна. Врз основа на што, нели, се праве овие цени на тарифи? И, а зошто е ставена првата тарифа, која што е непроменетата од 11 години? И па се надеваме дека ќе дојде, ќе се врати цената. Овие цени треба да поминат како три тарифи во основа на некое зголемување на горивата? Три тарифи се и така да ќе бидат штелувани во таксиметрите, ќе ја возиме на втората. Во колку има зголемување над 120 денари, ќе ја возиме таа граница за... Ќе ја возиме третата, затоа што штелувањето е 3200 денари, мислам дека, така да ќе видиме оптеретени баш ради тоа, зашто и се брзо се менуваат цените. Значи, и да падне горивото, имаме тарифа, ќе возиме на старата 15 години, регуларна ќе биде 50 со 30, ако се качи енормно горивото, имаме и друга тарифа, значи да си бидеме спремни за се. Со комуникацијата со координаторите на советничките групи, имаат разбирање, знаат дека стварно треба, знаат дека и граѓаните има објаснет дека со неизгласувањето направена е голема штета на такси деноста и штета на граѓаните. Бидејќи самите граѓани не може да најдат возило, влегуваат у диви такси, таму се... Да, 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 кога ќе им се поясни на граѓаните и они, нели, сепак граѓаните, кога ќе слушнат поскапување, веднаш не ли реагираат. Ама ако им се поясни дека тоа е заради да не биде на нивна штета од причина на диви превозници, и за да има такси возила, да не се откажат голем дел од дели возачите и да паузираат едноставно затоа што им е неисплатливо, сепак... нели мора да се зголеми таа цена. Значи запознати се граѓаните постојано кажуваат дај бе напрете ги цените за да добиеме возило. Бидејќи многу возила не функционира. Не функционира, мислам, не може да функционира. Тоа е баш пред некој ден бевме меревме со нели возило кое е малку повеќе, тоа и Мерцедес, а Мерцедес знаете колку има такси во градов. И пидевме некаде туку 3 километри или така нешто, 315 денари, 115 денари откуца. А замислете, таксистот треба да излезе од такси станица да дојде на посакуваното место, каде што бара патникот, да го однесе каде што треба, после пак да се врати на станица. Едно литр гориво сигурно ќе потроши. Најмалку ќе потроши едно литр гориво. Каде е ќаро тука? Да, да. Факт е, не, нема што тука. Немаме повратен одговор од... Е, тоа сакам да прашам. Што сега по... Да. Значи, немаме повратен одговор од координаторите на советничките групи, оние што не гласа, зашто знаеме кој гласа, веќе гледаме на телевизија, кој се тие што гласа, кој не гласа. И така да... Пак ќе кажам, ова нема врска со партии, едноставно е надпартиско барање на граѓаните и на таксистите, на такси дејноста. Така да што нема потреба меѓу себе да си прават сопки во Советот, стварно нема потреба. А имате ли може би друга варијанта, некоја олеснителна во смисла на некаква помош од државата, ако веќе останува иста или од градот? Ако веќе останува иста цената, нешто каде што може да ви се помогне во смисла за екзистенција? На некаков... Тоа е добро. Размислувате ли може би таква опција, нели? Да, градот нека излезе во пресрет на граѓаните и на таксистите. Градот нема обврска да ги субвенционира граѓаните. Само дадена му е во еден член во Законот за превоз за патниот сообраќај, каде он ги утврдува такси станиците во градот за таксистите, ја утврдува бојата на возилото, ја утврдува цената. Така да тие, градот има задача да ги заштити граѓаните од енормно зголемување. Јас сум 31 година во такси превоз. Прв пат ова вака се случува. Прв пат, значи до сега не сме имале проблем.
каков и проблем да има, дали цената висока или нешто, некои нерегуларности, значи, нашето барање поминува низ филтри, тоа е секторот за сообраќај, го филтрира, гледа што не е, то, мислам, се консултираме се. Од таму иде во правната служба, па тогаш се дава на советот. Така да, се е чисто, мислам, и разговорите немаат некакви забелешки, немаат забелешки некој нова, него едноставно, може би каприци некој или не сакам да навлегувам у сето тоа, пак ќе кажам, ова е надпартиска работа. Значи, не направиле лошо на една или на друга партија, направиле лошо на граѓаните и направиле лошо на 2500 такси возачи. Од тие 2500 сигурно 2000 живеат од таа работа. Така да теве и тука ја користам можноста да упатам порака до сите оние групи кои што не гласа, советнички групи кои што не гласа, да едноставно дигнат рака, воколку сега биде ставена точката на дневен ред. Али сепак треба да имаме повратна информација дали ќе гласаат или нема да гласаат, зашто ако ја ставиме сега точката на дневен ред, може исто да се случи. Да, исто да се случи, што ќе биде тоа? Ќе го зголемиме револтот кај таксистите. Револт, оправдан е револтот кај таксистите, дури имаше, мислам, имавме ние состанок, на состанокот имаше идеи како да се блокира да градот. Да, како да се блокира градот, како градот Скопје, значи бараките таму да се блокираат, како, не знам, пет раскрсници, што ние точно знаеме кои раскрсници. Да, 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 и во кое време, кога, како да, треба. Кои раскрсници, значи некако што прадуваме, него се знае. 4 до 5 раскрсници се каде ќе ги блокираме, комплетно градот ќе застане. Ама никој не ни е виновен. Никој не ни е видовен што некоја си група советници во градот Скопје не дигаат рака од некој си свој каприци или од инат или не знам од што, за да не се зголеми цената. Значи, нема да иде на тој начин. Има. Има реакција, барање, има. Револтот е стварно голем, али со сето тоа може би ќе направиме нешто што некој го посакува. Значи, не ни се криви граѓаните да ги блокираме. Верувате? Така е. Така. Значи, затоа кидеме на еден мирен начин, на институционално решавање на проблемот и веруваме дека ќе успееме. Еве сега проблем со одмори, еве сега во понеделник има совет. Ќе видиме каква е ситуација, што точката може да се достави на самата седница. Ќе видиме каква на 30 август имаат пак, значи секој месец, на крајот на месецот има. Ќе видиме како ќе биде, не можам ништо да кажам. Значи, се што можеме, правиме, верувајте, мислам, не знам што да кажам. Да, да. А со какви други проблеми се соочуваат таксистите во главниот град? Да, то имаме таксисти кои имаат диво штелувани таксиметри, тоа се не лоја на конкуренција. Добро. Тоа. Имаме таксисти кои не се пријавени. Добро. Имаме пензионери таксисти, многу. Споменавме, да. Да. Значи, тоа е нелојална конкуренција. Стојат заедно со оној легалниот таксиста, тој платја 30.000 за да земе 20.000, нели 10.000 придонеси, а он не платја ништо. Yes. Значи, тоа е нелојална конкуренција. Имаме нелојална конкуренција, али подкрепена со закон. Значи, со оно што го кажавме, сврлување на тој став од членот, каде што не мора да има вработено такси возач да добие извод од лиценца. Мислам, добро, а никој не верува за такво нешто, ама да, го има. Би поднеле ли барање да се врати таа точка? Ние имавме насредба пред неколку години, кажа да, видете, тоа ќе го вратиме обавезно и така остана. Мислам, и сега, прва работа ни е цената, иначе една по една работа више ќе почнеме да ги решаваме. Мора да се решава, бидејќи стварно се е по грбот на легалниот таксиста. Да. Веројатно треба да се издржи, такво е време невреме, нели, но во секој случај борбата останува голема за да се добијат сите овие барања за да може, нели, таксистот денеска да обстане. А имате ли соработка со групациите надворот главниот град? Мислам дека чинам дека они успеа да добијат некое покачување, односно да се изборат за цена плюс. Ама никој до сега, верувате, јас колку што знам, 31 година. Комуницирате со регионалните? Па имаме комуникација. Иако сте вие сепак за главниот град, но нели? Кога се работи за промена на ниво на промена, така е. На ниво на држава, да, имаме комуникација. Значи, вака интерно нема зашто. Да, да. Никој не се надеваше за вакво нешто. Секогаш сите гласале
за цене, зашто стварно ова не е некоја работа кој што треба со опија да се прават. Значи, сум бил присутен на многу седници каде што на Советот, каде што се гласало за цен. И никогаш немало проблем. Веруваат во секторот за собраќе. Секторот за собраќе, мислам, баш така е прочешлува оно барање. Секоја забелешка на телефон се уват што е ова, како, или ке не соберат сите. Наназад имало ситуации каде што присутни биле и градоначалник и сите. Кога договараме, не, мислам, да, за да биде се оке, да нема никакви забелешки. И во оваа ситуација никакви забелешки нема. Јасно. Нема забелешки, на сите ми е јасно. 11 години стара цена. Па знаете ли, еден советник, така, не врзан му обед правевме, вика, не знам, ја не се возам со такси, викам, знаете ли колку беше? Јас вика, возам точак. Добро, викам, знаете ли колку чинеше ланецот на точакот пред 11 години? Да. Еј, да, вика, просто знам. Просто кажано, да, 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 во секој случај. Значи, благодарам, ви посакувам успех, се надевам ке придонесеме еве со овие јавни говори, појаснувања, се разбира да се решат сите овие проблеми. И добре, се надевам дека нема да дојдете до ситуација да имате уште повеќе навален број на такси, така таксисти, ќе обстанете сите како такси компании. Так. Благодарам. Се гледаме тука сме кога и да треба. Почитувани гледачи, време за реклами, па првите утренски вести во 8:30, бидете со нас до 11:00 утринската на Телма.